Работниците во Велешка Колска повеќе немаат трпение. Два часа утрово го блокираа железничкиот сообраќај на станицата во Велес. Велат дека живеат без пари и здравствено осигурување и повеќе не сакаат ветувања, туку исплата на заостанатите плати. Поголема мизерија од ова немало. Имало проблеми досега во фирмата, се решавале. Без шест плати, замислете како се живее. Без здравствено осигурање. Ние ништо не повеќе не бараме. Работа и пари, ништо повеќе. Дојде и сме на работа, стварно, за преживување. Не можеме да преживееме. На очите сум оперирана, двете очи не може да си појам ни на контрола, ни нигде. Се е на приватно си плаќаме, а парите не ги враќаат беше толку. Вработените бараат македонски железници да им ги исплатат парите за завршената репарација на патничките и товарни вагони. Од Колска велат дека средствата од страна на владата се префрлени на сметка на македонски железници. Македонски железници нас не ги префрлаат. Пред 4 дена они се земаа плата за мај, може да се тие пари преотрашени за нивната плата, ние останавме без денар. Правата вистина не можам да ви ја кажам, а знам дека се од Министерството за финансии ни кажа дека се парите префрлени у македонски железници. Иако сметката на Колска е се уште блокирана, Димитриевски вели дека е направен договор парите да им се префрлат директно на работниците. Патниците од 4 патнички возови, од кои еден меѓународен, денеска 2 часа останаа на железничката станица во Велес, но има разбирање за проблемот на работниците. И ти треба нешто да живеат, треба платат, ти имат фамилија, треба да платат вода, струја. Ако не сте да тлакате, нема земат една година. Секој сака да земе плата. Сасвим се во право, ама дали вака треба во земите да се запрати, ја не знам. Да не треба поинаку да се бара. Некој треба да оди на работа, а не може да чека. А луѓето се управо, си бараат. Работниците од Колска најавија и подолга блокада на железничкиот сообраќај во следните денови доколку не ги добијат заостанатите плати.